Во Штип ловечки испит ќе се полага на 10 август. Од Ловното здружение „Ловец“ велат дека по подолг период ќе се одржи испит пред државна комисија, но и дека има кандидати за полагање. Имаме најава дека ќе се одржи во Штип ловечки испит и тоа на 10 август. Така ја користам оваа прилика да ги известам сите членови кои немаат положено ловечки испит, а се имаат пријавено и уплатено, дека ловечкиот испит ќе се изврши на 10 август во Штип. Ние веќе имаме 50 до 60 кандидати, меѓутоа знаеме дека месец август е и месец во кој се оди на одмори, така да се очекува дека 30 до 40 членови ќе се пријават за полагање на испитот. Со измените од Законот за ловство се укина електронското полагање и се овозможи на кандидатите за ловци да полагаат во матичните општини. Подолго време испитот се полагаше само во Скопје. Без уверение за положен испит, кандидатите за ловци не можеа да добијат дозвола за носење и поседување на ловно оружје. Во источниот регион прво пред државна комисија се полагаше во Пехчево. Над стотина кандидати од Берово, Делчево, Каменица, Виница и Пехчево усно и практично полагаа испит пред државна комисија на регионалниот испит што се одржа во јуни.